Синдикатот на македонската полиција денес поднесе кривична пријава против досегашниот министер за внатрешни работи Оливер Спасовски. Заради основано сомнение за сторени две кривични дела, повреда на право од работен однос и злоупотреба на службена положба и овластување. Кривична пријава синдикатот поднесе и за ДШ, претседател на Државната комисија за одлучување на постапки од втор степен. Втора пријавената во својство на претседателка на наведената комисија, решавајќи по наведениот приговор, изготвила решение со кое приговорот по наведеното решение, по незаконското решение го одбила како неосновано. Од синдикатот сметаат дека ова е само почеток, бидејќи Спасовски донел решенија за распоредување на 25.000 вработени, со што буџетот го оштетил за 25 милиони евра. Веќе ние во јавноста веќе 2-3 години зборуваме дека во последните неколку години во времето на владење баш на поранешниот министер за внатрешни работи, станува збор за преку 25.000 решенија за распоредување, каде што последицата од сите тие изготвени решенија официјално пресметката е дека сторена е штета на буџетот на Министерството за внатрешни работи преку 25 милиони евра.